И добро дојдовте у новото видео. Јас сум Slick Official, као што зна. Дали реков Slick Official? Oh my gosh, oh my gosh. Oh my gosh, не, oh my gosh, еве тврди, oh my gosh, oh my gosh. Мајко моја. Значи, Slick Official, боже, од кога се немам кажано. Знаете зашто реков Slick Official? Пошто пред некој ден гледав старо видео каде што викам Slick Official. Да, Slick Official вака стоеш. Ја стојам вака. Вака, вака. Денеска правиме видео поврзано со Инстаграм, вашата омилена страница за гледа. Чекај, бе, ми пиша едно девојче, шо? Денеска, значи, оценуваме, прегледуваме фан пејџови што се под мое име. На пример, ќе идеме СЛИЦК, ќе пишеме, ќе отидеме Enter и ќе видиме што има под Slick Official. Оу! Па имам еден, два, три, четири, пет. Пет фан пејџа. Омилен фан пејџ од овие тројце што е најактивен е моментално прв на листа што ми е, е слики_МК. Значи, легенди. Значи, вау! Вау, oh my God, колку слики имаш ставено, човече! Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. Многу. Леле, уште па бе бел има слики. Ау, кромидо. Oh my God. Значи, ај ќе одиме да видиме што имаме најдугачка ти е. Дугачка ти е. Многу јак. Значи, ова е еден од моите најомилени фан пејџови и контактирам со него, со нејзе, мушко мислам дека беше, ако не се лажам. Не знам, не знам, мислам дека мушко беше. Буквално слики мау се и секоја слика е од мене е направена магаре или зајак, куче, значи куче е ова, и нешто вако. Не, се смеам на овие, стварно се многу успешки, фала ти многу што го имаш направено овој фан пејџ за мене, мислам, како да не се смееш на ова, човече. Фала ти многу што го имаш овој фан пејџ направено за мене, многу ми значи поддршката и секаде ја тебе те поддржувам, пошто ми ги ставаш овие моите слики со многу прекрасен текст, што мора да ми кажеш како го правиш, пошто ја не знам да го правам. Али, чекај да го зголемам, пошто ќе потрае видео. Вториот фан пејџ е слики МКД МК фан. Слики МК фан. Ја. Рече дека ќе прави за 150 некаков си специјал, али го снема. Го нема веќе од 21 јуни. Каде замина ти? Зашто ли ме остави? Врати се! Уште немаш направено специјал. Стварно сакам да видам што ќе ти биде специјалот. Многу сакам да видам што ќе ти биде специјалот. Третиот е слики, слик животче. Ајде, брат. Слик животче исто така беше активен едно време и го снема од кога те нема, брат, чекај да видам. Тебе те нема, брат, од 5 ноември. Каде замина? Врати се. 5 ноември минатата година. И има уште еден. Слик е најдобар цар на Слик Инстаграм, Слик и МК, Слик ме следи уште од почеток, фала. Ова е велото, има 100 фоловерси и го нема од 4 август. Не знам каде заминувате, зашто заминувате, тебе те нема од 24 јуни. Тоа се тоа моите следачи на Инстаграм, што што ми имаат направено фанпејџ. Би сакал да имам фанпејџови што се активни, али моментално имам само еден и му благодарам и на тој, пошто вреди као 100. Фала ви многу, дечки, што го гледавте видео. Доколку ви се допадна видеото, знаете што да направите, да ме субскрајбнете, да ме фоловнете на Инстаграм, @сликимк. А ние, дечки, се гледаме у следното видео, иако ова беше катастрофа, како и увек. Обожавам да ги правам видеата катастрофа. Тоа ми е професија. Фала ви многу што го гледавте видеото, се гледаме у следно. Ај, ај.